Посебна чест и задоволство ми е од името на Советот на Обштина Кавадарци како председател, што се одзовте на нашата покана и заедно со вас, како што доликува во Кавадарци, низ минатото да го прославиме еден од нашите најголеми празници, тоа е празникот по кој сме препознатливи во нашата Република Македонија, Свети Трифон. Од моје лично име и од името на сите советници да ви посакам топло да предојдете во Кавадарци и заедно да ја помениме агендата онака како што доликува. Свети Трифон, заштитникот на виновата лоза, Свети Трифон, заштитникот на нашиот град. Во виното е вистината. Ако светот на 21-от век е желен само за една работа, а тоа е љубов, ајде сите заедно во име на љубовта и во име на виното сплотени да го истераме денешниот ден. Онака како што доликува, онака како што сме препознатливи во нашата територија. Денеска Свети Трифон, пред се сакам за благодарам на нашите гости, на председателот на ВМРО ДПМН, на гостите од централната власт, од локалната самоуправа, на директорите, на нашите советници, на политичките партии и на нашите сограѓани, кои се најбитни во цела ова наша прослава Свети Трифон, за тоа што без граѓаните и без обштеството не би било и ова што е тука денеска. Како што кажа и председателот на Советот, сакам во една највисоко ниво, заедно со нашите амбасадори кои ќе ни се гости тука, да го прославиме овој Свети Трифон, да си ја покажеме нашата култура која што ја имаме, нашето гостопримство, нашата сплотеност и да си посакаме да оваа година имаме добро закрујување. Оваа година биде беречетна за лозарите, а со тоа нашите лозари да произведат добро грозје, квалитетно грозје, а ние, како чинители од локална самоуправа, централна власт и политичари, овозможуваме добра клима на бизнисот за да постигнат и добра цена, а не се сомневам дека виното ќе биде со најдобар квалитет на Балканот, затоа што нашето поднебе го има тоа и го знае тоа. Во име на Општина Кавадарци сакам да благодарам на сите што се денеска тука, што ни спочитувавте. Како традиционално, така и ова година, правиме закрување на виновата лоза на градскиот плоштад заедно со граѓаните. Постоа ќе го посетиме Винскиот музеј, кој што е единствен во регионот како музеј на виното и лозовата прачка. И заедно со тоа ќе посакаме да имаме плодна година. Големувања на интернет брзините до 40% без доплата.